Здраво, ова е зимски влог на македонски јазик. Ќе зборуваме за зимата, ќе ви покажам што правиме во зима. Во декември во македонската култура најважна е постната слава. Тоа е семејно славење на одреден светец. Баклавата е постна, гравчето е постно, колачите се постно, све што е тоа е постно, што се става на масата, све е постно. Значи да нема месо? Да нема месо, да нема сирење, да нема салами, да нема такви работи, све што е постно да биде. Се става зелка за салата со маслинки, кикиритки, компири салата, тие работи се ставаат и тоа е постно, инако не смее да биде нешто мрсно, пошто славата си е Свети Ѓорѓија постна. Дека е пред Божик? Да, до Божик све е постно, Свети Никола исто си е посен, пречиста постно, све е до Божик постно. На Божик е веќе мрсно, може месо. Да, тогаш веќе може месо да се јаде. Така, добро. А ти сама си ја избра славата? Како се бира слава? Не, тоа славата си е од старо, си останува од дедо, предедо, тоа си е стара слава. Од твојот прадедо? Не, од кај машката страна. Значи од твојот маш? Да, од кај Емиле, од кај свекор ми, дедо ми, дуко и тие си славеле така и славата си остана Свети Ѓорѓија. Ние си ја славиме, да. Со пиво? Со вино се овие. Со вино. Овие се со вино правени. А овие? Тие се обланди сирта. А ова овде е баклава? Таа е торта Ане, бомбици Ане. Бомбици? Ане ги правеше, така? Да. И ова е со кокос? Кокос. Ова е домашна баклава? Домашна. И како ја правеше? Рецептот треба да се кажува. Изгледа дека рецептот е тајна. Колку време е потребно да се подготви сарма, например? Па колку време да се подготви сарма? Прво се става зелка, да се скисели зелката, тоа е поголема, подолга процедура, после кој ќе се направи зелката, ќе извадиш листовите, ќе се одседат, го правиш за ирето, оризот, едно друго за да биде готово. Па ние тука си се збираме од комшиве 2-3 жени и секоја година си правиме изменично. Прво кај едната комшика правиме за пречиста, па кај мене за Свети Ѓорѓија, па кај третата за Свети Никола, додека сме ние здрави и живи, ќе си правиме така. После младиве како ќе си сакаат, така ќе си прават. Значи ти помагаат соседките? Да, соседките заедно си работиме ние. И роднина и патник, вратата е отворена за секого на славата. Така, Нема значи, ограничено кој е гости. значи нема покани, ти покануваш Нема покани, не. Сите што знаат дека славиш, Сите што знаат дека славиш, сите се добре дојдени. Да, добре дојдени секако. Секако нема слава без ракија. Ако видите шише Джек Денил со сомнителна боја, тоа е сигурно ракија. Сушените пиперки се важна состојка во македонската којна, исто и киселите. Сега што им ставаш на пиперките? Пиперче луто. Луто пиперче. Да. Масло, Зејтин. зејтин, сол. Не е многу сол. Не. Компири, пиперки, па таа сака неќе месо. Не, рета. Ич. Ти го викаш налути се, човече? Да. Налути се. Андреј, како е? Налути се или Не лути се. Не лути се, човече. А кој се лути? Сега? Андре. Е сега, сите си избравме по една боја, јас жолта, ти зелена, Андреј црвена. Може да почнам јас? Почти. Еден, 4. 4, а смее да падне вака надвор од играта? Да. Нема проблем ако е на масата. Добро. Тука е, тогаш ќе бутне. Добро, 4. И уште Андреј остана. Еден. Па најголемо, не најмало. Ајде. Добро, Врти. значи почнувам јас. Да. Не е ли фер. Зошто не е фер? Така. Па така ми се падна. Да, рак. Ете. Ете го. Ќе се преправаме дека е жолто. Добро. Сега и Андре. Па. Да. Сега кој е? Прво си ти. Прво е Лука. Јас сум. 6. 6. Јас сум. Не.
Прво Лука, Не бе, ти па ја, па тој. ама ти имаше еден. Андреј, глеј, ама... Добро. Ајде, Андреј. 5. Ајде. 1, 2, 3, 4, 5. Сега јас сум наред. Да. Фала. 3. 1, 2, 3. Леле, ризично место е ова, нели? Еден. Денеска филм, стрики. Ајде, погоди, што ќе ми се падне? Двојка. Ја прикажав. 4.